сечени села во моментот и пак миграција кои не се проводни? Једно сега кажам, значи денеска беше проблематично Јачинци горно. Имаме проблем до Мино, до Табановци, там еден дел каде Мино, да, тоа денеска е завршено. Брзар во тој ден исто така ќе биде од Романовце пробиено од тој дел, бидејќи не можеме да влеземе од другата страна. Така имаме некои дистантни делови каде до определен дел некоја мало село. Дали тоа што најголем проблем, како што истакна вчера, ни прави проблемот со таму кај што нема асфалтирани патишта, кај имаме земјени патишта, каде нема јасна дистинција од нива, природни отпад на нива и така натаму, и тука најчесто се влегува во нива или се излегува тој пат, не може да ги прати на тие патни правци, и тука е најголем проблем. Тоа е случајот со Горо Јачинци, каде имаме уште дефинирано, и тука ќе имаме уште проблеми да го пробиеме патот. Четирци имаме една мала осеченост, така да тие луѓе се трпеливи, контактираме со нив, али поголем дел до приодот до тој земја пат е очистен. Така да сега за сега ги држиме во стабилна состојба. Каква е системата со Котовскиот дел со селото Рашевско? Таму завршиме во Кешање денеска, го евакуираме и другиот кој беше заглавен утоварач. Денеска држија поново, бидејќи наносите соспи, поново го затрпаа, така да ќе интервенираме, завршиме моделот во Габреш и Кучкарево, така да се пробиват некои мали, остануваат отсечени, бидејќи имаме дистанти мали, каде иде машината, не може да направи, бидејќи у поголем дел се затворени проблемите. Предлажам, че колку сте задоволни од учеството на граѓаните во расчистување на градот, со оглед на тоа што може да се види дека тротоарите се целосно блокирани, замрзнати и пред дуќаните, и пред зградите, приватните објекти. Еден апел да ни да се вклучат во расчистување? Еш уште на штабот кажам дека апел ми дајде за колективните домувања, за трговските дуќани и така натаму. Тротоарите, поголем дел треба да биде дел од нашата активност, што од јавните предпријатија, а дел ќе позајмиме и можност од механизација од нашите изведувачи, бидејќи они се за јавно прометни површини, а за тротоари и плоштади е дел од работа која треба да го обават јавните предпријатија. Чистота денеска се вклучи на чистење на еден дел од тротоарите. Има еден напредок. Проблемот е тоа што првично идеме да ги санираме коловозите, и дел од тротоарите на булеварите, бидејќи тука е многу битно за движење на пешаците, а потоа ќе идеме и на посетни скверови и пешачки прелази. Тоа е нашето. Граѓаните ги замолувам да се бидат совесни и да пред своите домови, пред колективните домовања, пред трговските центри си одбава својата задача. Ке изгледа ли инспекцијата на терен за некој ден со оглед на тоа дека не се почитува апелот? Па, комуналната инспекција ќе направи сега во овој момент гледаме да делуваме синхрона заедно со граѓаните. Мислам, не да идеме со санкции, него да идеме превентивно. А ако не дојде до адекватен одговор од граѓанството, по некои правни и колективни субјекти ќе поднесеме можеби и пријавите.